По 35 години реконструирани се санитарните јазли во Штипското средно медицинско училиште Јане Сандански. Инвестицијата тежи 2,4 милиони денари обезбедени од буџетот на општината. Во исто време, со буџет од 1,8 милиони денари набавена е нова наставна опрема за смерот фармација, како и реконструкција на кабинетот по фармација. Ова денеска го соопшти штипскиот градоначалник Сашо Николов, вршејќи увид во финалните градежни активности. Кои се следните активности? Реконструкција на кабинет за забни техничари, за која општината ќе издвои 1.400.000 денари, и целосна реконструкција на училишниот двор, за што ни се планирани 2 милиони денари, исто така средства обезбедени од општина Штип. Јас како градоначалник и локалната самоуправа и понатаму ќе продолжиме да работиме посветено со цел подигање на нивото на образовниот процес, условите во училиштата и создавање на соодветен квалитетен кадар кој што ќе може интелектуално и академски да го надградува функционирањето на нашата општина. Зошто реконструкцијата е битен чекор за ова средна образовна институција? Бидејќи на тој начин ќе створиме квалитетни кадри кои што веднаш ќе бидат подготвени за пазарот на трудот, што е и една од целите во современите текови на средното образование. Во средното медицинско учат 818 ученици распоредени во четири смера и седум паралелки. Од следната учебна година ќе профункционира и новиот смер медицински санитарен лаборантски техничар.